Седма година поред Општина Кочани објавува конкурс за доделување стипендии за најуспешните студенти. Оваа година 25 студенти ќе добијат стипендија која изнесува 2500 денари месечно, а ќе ја добиваат наредните 10 месеци. Конкурсот за стипендии заврши што ги распиша Општина Кочани за доделување на стипендии за учениците, за студентите за учебната 2015-2016 година. На конкурсот беа пријавени 25 кандидати, а со одлука градоначалникот ги одобри сите тие 25 кандидати да земаат стипендија во наредните 10 месеци. Стипендиите се доделуваат за период од 10 месеци, почнувајќи од месец септември до месец јуни, студиската 2015-2016 година. Паралелно со овие активности се реализираат бесплатните курсеви по странски јазици и информатика. По огласот за распишаните бесплатни курсеви за полнолетни граѓани, кои што се организираат од Општина Кочани, а се спроведуваат од наставници, по странски предмети, односно англиски, германски и информатика, веќе започна и се реализираат во основните училишта во Општина Кочани. Беа пријавени вкупно околу 320 кандидати и се тие истите распоредени во 16 групи, односно зависно од степенот и јазикот кој што го избрале, односно информатичките познавања. Интересот за посетување на бесплатни курсеви по странски јазици и информатика за полнолетни лица од година во година се зголемува, а истите се одржуваат во сите основни училишта во Општина Кочани.